Кога ќе се јави новиот слушател, ќе го вклучиме во програма директно. Сакам да го прашам Роберто за еден многу интересен феномен, што многу ми е симпатичен. А тоа е како владачките партии се рекламираат на медиумите. Они вака се договараат со вестниците, со телевизиите или со порталите. Им викаат вака, слушайте, дајте ни вие сега бесплатно нас време за партиско рекламирање, а ние ќе ви дадеме можност на вашиот вестник или телевизија или портал да рекламирате некоја наша кампања. И вие сега ќе ни донирате нас време за партиско рекламирање, а ние ќе ви даваме пари преку агенцијата. И тоа е многу симпатичен начин на... Ајде да го вкличиме слушателот, ево го се јави, пошто немам уште многу време. Ајде, повелете. Епа, затоа ќе бидам кратък. Петра Христов, шефи, дизајнер на Светло МРТВ во Пезија. Здраво, колеги. Здраво. Здраво. Берите не си, Сашо, и ти, Боја. Значи, ќе бидам ептен краток. Ајде, ептен краток. Во Ромови, што рече Сашо, хаос и лаос, ни полат не може да спаси Македонија, само законот декри во устав сиот незаконски имот да се одземи и да се даја на народ. Ни НАТО не прима, ни ЕУ не прима. Прешајте ме нешто. Околу медиумите знам све. Подкупени и така натаму и така наваму. Е, вие сте кадар на МТ. На што се сведува изборот кога ги вртите програмите, кога вртите радиостаниците? Е, вестници. Само радио, македонско радио, радио Скопје. Убава музика, убава програма, образовна, но ке одеден и така натаму. Тоа музика по моја желба, оти ги знам, не знаат, што сакам, сум работил 40 години таму, радиото. Телевизиите, гледам сериите, зато реков полат, ни мемати, ни чакар, ни сите ги знам. Ни ниф не може да ги спаси Македонија. Може сега да запрашам нешто? Да, ај молим. Кога имаше поголема пропаганда, у комунизмот или сега? Сега. Комунизмот беше супер! Добро, фала многу на Јовањето. Поздрав. Добро, а тука ќе имам уште еден слушател на брзинка. Ајде, да го вклучиме и него. Дали се слушаме? Ало, повелете. Вака се. Во програма сте. Да се разбереме, јас ќе се представам дека сум обичен учетник во емисијата, не сум новинар, не сум некој кој што ги познава, не знам како работите, ама си ги познавам за себе. Сакам да го прашам овај вашиот гостин, Саше, што е он по професија и дали е во новинарството, радиото или така? Фала на прашањето. Entertainer. Јас сум квази новинар. Аба, јас се ве прашам... Едноки сте го гледали ли? Знам со кого комуницирам. Едноки сте го гледали ли? Да. Не го гледам, ама знам дека Русјаков таму некој Александар ги пише. Го знаете, тој, колумна и така. Го знаете ли тој новинарот во Еднооки што е најглупи новинар одржават и ништо не знае? Не знам за кој новинар тоа е. Е па таму во анимацијата има новинар кој шуја, јас сум најглупи новинар, ништо не знам. Е, јас сум тој. Вие сте тој, а? Да. Е, па видите вака се. Си се пронаѓа себе си. Видите, ја, например, овие што ги читам по колумните, по радијата, по она сето, и сега од ова што го зборувавте за лекарите, за она сето, а покасно се вклучив и не знае вој, но мислам дека и прошлата недела така прашав некој, ми кажа дека исто за здравството се дискутирало, за она. Јас бев љубител на канал 77 во времето кога беше почетокот на плурализмот, кој што... ништо не значеше и ама многу ни даваше шанса, може би некоја знаете како и вулгарно да се псуе, како и тој Русјаков таму што пише и во денешната колумна, и она може да не ја ни прочита, така нема време, ама во таа смисла. И јас сум вака на некој начин любител на тие, дури и на Мирка Велиновска и на не знам кој, кој што онака апла, што би рекол обичниот човек, ги кажуваат работите за да може да ги разбереме. Јас сум еден од тие што е разбирам и алегоријата и така, и она напишаното, препишаното и додеденото, и она меѓу редовите. Ама, не знам сега како да... Иначе, сега, ако почнам да коментирам како што коментира некој, она е од полицијата што е службеникот, многу пати го поддржувам и она се то, вас, сите, они и другите, ама имам личен свој став за Македонија, за се тоа она што се денеска
на некој начин нечујно, овидено, кажано, скриено и јавно пропагирано. И сега, прашајте ме за некоја тема која што вие мислите дека и ја разбирам или не ја разбирам. Ајде, јас ке ја прашам сега. Повејте. Кажете ми оценка да ми дадете од 1 до 10 на владата на Никола Гројевски. Од 1 до 10. Што не го праша за кој ќе гласа на наредните избори? Не може она прелазна сега која, ако беше помалку од 5 до 10 како она студентската овде, иже од 1 до 5 во Хрватска. Ајде од 1 до 5, ајде. Би дал, знаете шо, би дал само едно минимално, не прелазно, него она со минус, како што ја ама, како што они викат позитивна нула, не онај, можда и таа ја нема, ама ете, јас така... 2 минус? Од 1 до 5, 2 минус? Два минуса ако е од она до, до пет. Аха, добро. Во таа смисла, мислам, да се разбериме сега. Знаете како тоа оди? Има некои работи кои што себе, да речеме, ако се ви Александар Русјаков, ако ој, например, ја гледам во Нова Македонија, во настото што се пише, во другите вестници понекогаш земам, проскопнувам или така, и овие колумните што ги пишат, и точно знам, ја знам што зборува Роберто Беличанец, и навистина, и не ве слушав кога зборувавте. Знаете што? Оти го знам неговите ставови, како тоа бранител на правата, на она, но некој како Александар Русјаков пише дека или како ја што би рекол во слободен превод, не можеме ние да шетаме внучиња, а да не шетаме овој, да шетаме внучиња, а односно да не шетаме кучиња како што е модерно денеска. И тука во таа смисла е многу страшно тие кога ќе ги земе овие новинари и она се таа. Овие пишачите на колумните, тие се посебни луѓе, од нив може многу работи да се научат и од дел од историјата. На иста страна се Русјаков и овај Русјаков и да речеме Дарко да, овај, шо е филмскиот режисер. И од нив, да речеме, може да се научи таму, да се чуе, да се научи дека и овај Госте Делче може да помине ја. Уште едно прашање представлявајте. Затоа и ги читам ја тие и затоа знам... Уште едно прашање може кој... Уште едно прашање пред да се одјавите. Дали тоа што му дадавате 2 минус оценка на владата на Гројевски значи дека вие пак би гласале на следните избори за ВМРО ДПМНЕ? Ама каква врска? Добро, добро. Ајде повелете господине, прашува Саша. Сепак изгледа се исклучи слушателот. Добро. Имам уште некои 10 минутки. Јас сакам да се вратам на тоа што го зборавме претходно. Значи, една работа да ми биде јасна. Меѓународната заедница е фактор, меѓутоа клучниот фактор сме ние. И, за парите се работи. Секогаш, како успеа они со владени парите си ги опатат својата пропаганда и како тоа им успеа, обясни. Значи им дозволивме. Многу едноставно приказвате се. Самите сме ние. Зашто тоа народот не го разбира дека со народни пари они си плаќаат пропаганда? Па затоа што не разбира, затоа го дозволивме. Значи тоа е проблемот, цело време тоа го зборувам. Ние сме цело време во приказни за заговори, во приказни на, на не знам, на се не, не интересира туј тани, туј новчани, туј кревет. Меѓутоа со тоа се занимаваме, а не се занимаваме со она што се вистинските процеси во општеството. Знаеш, порано владите криеле што прават. Сега нашата влада прави јавни седници и покажува демек јавно кои ни се проектите и што се. Меѓутоа, таа го покажува врвот горе и ти сите сме вау, овие се отворени. А не го гледаме доле под водата што е... Уствари, тоа е целото замајување. Значи, тоа е тактика, знаеш, транспарентност, таквата транспарентност е како стакло, знаеш, можеш... А ти си мувата пред тоа стакло. Значи, гледа се што се случува таму, ама лупаш во тоа стакло и не можеш ништо да смениш. Ајде влеземе во психологијата на луѓето. Дали они го оправдуваат ова, бидејќи мислат дека ова влада го брани националното, национални прашања, па им дозволуваат они да си бркаат у медот? Ма, тоа е најстарата, тоа е најстарата манипулација на свет која што сега ние живееме. Се представуваш како заштитник на државата и на народот, така ли? Знаеш, а во исто време го... Да, значи пази, наместо да дискутираме ние за нашите интереси како граѓани, ние дискутираме за нашите идентитети. Што значи тоа дека не знаеме кои сме и што сме? Значи затоа ви е потребно вие да ве збудалат, за да не знаете кој сте и што сте, за после да, да браните некој имагинарен македонски идентитет, кој, а предходно си го имал,
сега го имаш и повторно ќе го имаш и на крајот на криштата никој не може да ти го земе. Значи, тука се манипулациите. Меѓутоа, исто така, пропагандата и она што го гледаме како Скопје 2014, значи таму вие пазите се продава мит де, за нешто што се случувало пред 2000 години, а ти не знаеш што ќе се случи утре. И сега. Леп, крцкав и мек, со постојан квалитет. Пекара вкус. За појадок, ручек, вечера. Пекара вкус. Пробиш ти. Трајна вредност на вашето обклужување. Декатон плочки со трајна вредност. И Семи Компани Кичево. 045-220-526. И на терен излегува женскиот ракометен тим. Напред, девојки! Навива и ти, заедно со ВИП, официјален партнер на македонскиот ракомет. Повеќе за вас. ВИП. Уника група Австрија, 150 години традиција, 7 милиони задоволни корисници во светот, 60.000 задоволни корисници во Македонија. Можете да се чувствувате сигурно со Уника, осигурување на новата генерација. Од сега и со животно осигурување во Македонија, преку Уника Лайф. Ете, сме назад на стадион. Јас се извинувам до нашиот господин Беличанец, така што го скративме, но моравме да ги спочитуваме рекламите. Роберто, ше една поента сакам да поентираме и веќе завршуваме со емисијата. Што е со одговорот на критичарите, на опозицијата, на оваа пропаганда? Дали не мислиш дека сме сепак неспособни и за ништо не бива, бидејќи сепак имаме колку толку пари од Сорос, Морос, ваму, таму, располагаме со 2-3 милиона, може и повише годишно, не ги користиме правилно, ги даваме за некои глупи семинарчиња што никој не ги видел, ниту ги чу, и не успеваме да одговориме ефикасно на оваа пропаганда? Ше не се сложим дека не успеваме да одговориме ефикасно на оваа пропаганда. Одговорот на пропагандата не треба да биде со контрапропаганда, туку со растурање на пропагандата. Не успеавме ли утре? Растурањето на пропагандата може да биде само на еден начин кога ќе ги учиш луѓето како да размислуваат. Успеавме ли тоа, Роберто? Не сме успеале. И па значи? Ама тоа е процес. Како што овој процес течи, така течива и од друга страна. Ма знаеш зашто ти така мислиш? Знаеш ли што е проблем? Знаеш зашто така мислиш, бидејќи сега ти браниш и самиот себе си, ти си дел од тој отпор и ти не си доволно ефективен да реагираш на ова што ми се случува. Ти се браниш самиот себе си, субјективен си, не си објективен. Објективноста кажува дека они не згазија кога шле пржава. Не згазија, брат, тоа разбираш. Тоа се тезите на Васко Евтов. Мислам, ја не знам дали е паметно воопшто да се спротиставиш на таков начин. И што, према вака ќе ставиме да не газат и дали, така? И до кога вака? Па не можеме ние да оставиме да не газат, затоа и го зборуваме ова. Зборуваме бараме начин. Еве ти на баналност. Сорос дава пола милион долари на МОФ, на Манијски Брзовен форум. Тие пола милион да ги даде они у некој телевизиско шоу, што ќе го направат асално и ќе може да се одговори на пропагандите, ќе беше многу појако и подобро. Ама види се, Саше, ти се мешаш онако се вика организација која што е во цивилен сектор со политика. Тие две работи не дека не се испреплетени заради тоа што се работи за одредени политики, медиумски политики, младински политики, меѓутоа се политики, тоа не се политики во македонска смисла во фаќање на власт и во менување на власт. Мојата теза, Роберто, е дека господин Груевски е среќен што има вакви критичари од другата страна. Тотално не особено да одговорат на овој блицкрик и он вака ќе влада уште 100 години, Роберт. Види, овдека трулела империја по 1000 години, тоа не би ме изненадило. Со ваков отпор, уште 100 години, ја давам 100 марки босански да давам на ово. Јас мислам дека ќе се денадеш колку брзо ќе се пресмена треба. Ви благодарам уште еднаш на учеството, благодарам на господинот Беличанец. Боја, може да не имаме нареден гостин стадион? Ете, каже си, Саша, ајде. Нареден гостин на стадион е генерал Стојан Чангелов од партијата Достоинство. Ке зборуваме за правата на бранителите и она што фактички ја створи целата ова каша попара со меѓуетничките тензии. Така да, наредна сабота гостин е генерал Стојан Чангелов. Добро,
Од тука се одјавуваме, ви благодарам што не слушавте и до следната сабота. Стадионот.